Приказната за себе самите, наречена тоа сум јас, си ја токми ме цел живот. Има во неа од се помалце, од другарите, од роднините, родителите, улицата, школото, книгите, филмовите, остварените, неостварените љубови. Има солзи, умирачки, раѓања, радости, таги, еден куп и вакви и онакви поглавија. Ама има едно многу кое е наспроти сива овие и ги прима вака или онака. До него се патува цел живот и секој ден, со се сите овие попатни, големи или мали приказни. Тоа едно големо е моето јас, моето, твоето, неговото, се едно чие. Чие год да е тоа јас, секое има право за себе да рече таков сум, тоа сум јас. Ако го тргнете се тоа на однадвор, советите од родителите, училиштето, пишаните норми, правила на поведение и едно друго, што останува? Кое е вашето? Тоа сум јас, без сиве овие. Тешко би можело јас тоа сам да го дефинирам и кажам, затоа што никогаш не мислам на себе. Се обидувам да мислам на оно што го правам и на тој начин да се изразувам. Огледалото го барам во тоа што ми е професија. Да. Не ви е жал поради дека немате време или... Не станува збор за време. Намерно ова, тоа е прашање на избор. Има луѓе што сакаат да си прават себе анализа, јас на тие не им припаѓам. Кога сте се извадиле од памет од себе си? Без оглед што... Па во неколку ситуации со возило, поредко со кола, неколку пати со мотор, наистина сум се извадил од памет. Во колку опасна ситуација сум се довел. И мислам дека на тој начин се расте. Брзо возење, тој од таа страна, вие во макази, па, обид да му се прекоси на... Мокри улици, песок, кочење, многу коњи, високи вртежи. Каков мотор возите? Па имам една англиска, англиска машина. Што многу ја сакам, тоа е прилично нов мотор, го купив пред 5-6 години. Го сакате како никој? Па, го сакам, да, кога сум со него се чувствувам свој. А кога сте си пак восхитен од себе си? Никогаш. Никогаш? Искрено, никогаш не се восхитувам на самиот себе си, затоа што не можам да си дозволам такво нешто, бидејќи толку се примерите низ историјата за восхит присутни во мојот живот, што не се чувствувам дека сум им ни малку близу се уште во мојот живот. Што можам да одам настрана ова или наспроти ова дека сте незадоволен секогаш, оти никогаш не ставате да си речете браво бе, или сва право ова што го направи добро? Најмалку можам да кажам дека сум незадоволен, напротив, многу сум задоволен од тоа што го правам и се трудам тоа што го правам да биде се подобро и подобро. Го бркам максимумот, се обидувам постојано да достигнам совршенство, а тоа е се понедостижно, како му се приближувам. И бега? Толку подалеко оди од мене, да. Но така, сметам дека е така со сите кои се занимаваат со уметност. Ако му завртите грб, може би ќе тргне тоа по вас? Оти тоа се спротивеностите на... Не сум се обидел и немам... космички... Немам смелост за такво нешто. Насрана критиките за филмот, имаше и добри, имаше и лоши, има се уште се муавети за филмот. Вам ви се допадна филмот кога го гледавте во кино сава? Го гледавте во кино сава? Се разбира, да. Го гледав повеќе пати во кино сала, при тоа го гледав повеќе пати во празна кино сала како сам дел од... со себе, сам? Не сам, со дел од екипата, како дел од процесот на завршување на едно филмско дело, затоа што копиите, оние што се корекциони, мора да се проверат, се додека не се каже дека се тие финални. Некогаш се тие проекции посветени на звук, некогаш на слика, некогаш се гледа комплетниот филм на самиот крај. Да, прилично сум задоволен од последниот филм Соба со пијано. Се честитавте барем тука самиот себе си или си рековте може би сум можел подобро, ама не од онија секогаш може подобро, туку дали ги препознавте онија места кај што не знам, овде сум излажал, овде сум додал, овде сум одземал, овде не сум бил доволно храбар, овде сум се исплашил. Не. Нема такви? Едноставно
не размислам на тој начин за да можам да одговорам така. Јас сум апсолутно задоволен од тоа што го направив и тоа е делото кое требаше да излезе, така беше проектирано. И тоа е во голем процент исполнет. И исто така е во голем процент сум и јас самиот исполнет со тоа што веќе го оставив за себе. Убаво ви е. Многу. Убаво е кога го имаш режисерот наспроти, ретки ми се тие прилики да прашам за одредени сцени, има многу сцени од филмови што ми оставаат печаток. Она со тортата, кога му фали единицата, така става нула. Прилично впечатлива сцена. Може подтекстот? Тешко е да се дефинира и тоа, бидејќи филмскиот јазик е... тој функционира пред се на ниво на символ. А символот е најмоќното изразно оружје, затоа што е постар и посилен од зборовите. Кога би можеле зборовите да го опишат символот, тоа што и не би имал причина да постои понатаму, а сепак ете и во ова современие, и во самиот крај, финиш на оваа западна цивилизација што ние живееме, тој се уште најмоќното изразно средство, доказ за тоа се, например, овие емотикони што се појавуваат на социјалните мрежи или во SMS пораките, тажно или среќно лице, и некои други символи кои ете се уште функционираат. Символот е моќно изразно средство, таму е употребен. Ниеден подтекст не би можел да го експлицира на начин на кој ќе го доживее оној што ќе го види во киносала. Искочи само од себе, ако е возможно воопшто тоа, таа сцена случајно му недостасуваше единицата или има па немалку случајно. Сценариска приказна. Се разбира дека има. Тоа сакам да. Тоа да се разбира дека има. Ако ми го дадете тој дел од себе си. Па јас повеќе гледав на тоа како на негова игра, смислена, а не на нешто што навистина го заборавил во другата пластична врекичка. Тој имаше потреба да ја стави нулата врз тортата на 10 годишницата на нивниот залуден брак, ете така. Дека се е исто како. Може да се каже дека дали се 10 или 0, односно десетката е повеќе 0 отколку 10. Вам не така овие филмски години, предпоставувам? Јас не ги не бројам. Не ви се исти? Не ги Нема бројам, да се обидувам да... на вашата прослава внатрешна? Не, на никогаш. Во која хотелска соба вие така сте се навратили и дали? Веројатно има некаква приказка во тоа, иако е за кажување вака. Па не, не би можел да изнајдам никаква хотелска соба. Таа во овој филм е само символ на некои скриени внатрешни светови, кои животи кои се живеат зад скриено, затоа што кога би тоа би било отворено, би било стигматизирано од јавноста. И таа е само символ на еден простор во кој постои еден инструмент, едно старо пијано, Август Ферстер, кој е сведок на настаните кои таму се случуваат, а времето проаѓа. Собата е главната улога, всушност. Може да се каже. Филмот. А место на кое што така му се навраќате, кое што ви буди такви спомени, кој ќе влезете во вашата детска соба сега, на овие години од оваа позиција, што ве, да не речем, макнува, што ве удира однака? Па најмногу ме удира тоа што во мојата детска соба, таа соба што беше моја кога јас бев дете, сега живее мојот син. И таа е повторна детска соба, е прилично различна. Но има и доста сличности. Различни се постерите, има друга иконографија. Кои беа ваши постери? Па Носферату, например, висеше едно време во таа соба. Сега има постер од Клеш, а има и, ми се чини, дека видов Секс Пистолс, нешто ви така. Ви се допаѓаат постерите што како сега не, висат? Како не, многу повеќе од оние што висеа во моје време, затоа што се поквалитетно изработени, затоа што времето не успеало да ги уништи овие брендови кои на децата ете се уште им значат нешто. А различното? Освен постерите? Различното е вредноста на животот, нели? Секој да биде свој, никако да биде копија на она што го гледа. И живее околу себе и тоа е најголемата вредност. Во моје време имаше таму ски, тоа Jet Elan, сега има некоја моно ски, како се вика тоа, сноуборд, даска еве на пример. Вие тоа знаете да практикувате? Не, немам појма од тоа. Сам се научи малиот или? Колку е всушност, не знам. Колку го е? Си оди он на скијање, си брка своја работа. Нему се чепкате, не стрепите со тоа сноубордот, оти тоа се вози по
неразгадени снегови под лавоки снегови. Па добро, денеска и поменувањето улица е опасно, mm-hmm. нели? Не сме човек да се грижи за тие работи, примерно. Освен што ја реновиравте, што ви се други постери, што се сега таа соба на вашиот син остануваат, наспроти тоа што ќе фрлиме пуно работи, ќе се исчисти, ќе нови животи ќе дојдат, ама остануваат 2-3 играчки. Од мислите кај секој од нас? Па да, некој што. Па јас во мојот подрум се уште го чувам Комодоре 64 и не знам дали работи. Можеби треба да се обидам да го вклучам заедно со неговата пропратна опрема, два џојстика и едно декче мало касетофонче, затоа што тогаш на тој начин се меморијските единици беа практично аудио касети, ако се сеќаваш. Тоа го чувам и повеќе пати сум помислил да го извадам и да го вклучам, да изиграм Фроджер или Блум Макс, некоја тие игри од раните 80-ти години. Но не е... Не дошел денот, од немука е ти? Па, од немука е, да речем. И се, верувате во тоа дека за да седнеш на престолот на љубовта треба прво да и се покориш или многу е ова и едното и другото? Мене ми се тешки ваквите реченици, искрено, кога го велам ова е стварно искрено, не ги разбирам. Не ги разбирам, мислам дека работите едноставно се случуваат и се живеат. И... Добро, кажувате често, те сакам, лесно ви излегува ова збор, ова реченица? Мислам дека не, доволно. Вие жал поради тоа? Свесен сте за недоволното, ти велите недоволно. Значи не, ама недоволно е. Би можел и повеќе, ама не можам, не сакам, не ми иде. Мислам дека зборовите понекогаш може да бидат празни и непотребни. Манифестацијата ви е вас по-сериозно оружие? Мислам дека е така. Како покажувате љубов? Па не, веројатно не сум свесен за тоа како на кој начин го правам. А одвнатре? Го имате чувството на, не знам, пеперутки, топлина, не знам, трепет. Се разбира дека љубовта се чувствува, та е... Љубовта е се во животот, без неа. Ке лутаме, така. Но да се зборува за неа исто така е... Не би рекол дека е безпредметно, ама јас не сум од тие што тие вештини ги поседуваат за да можат да го опишат сето тоа чувство на со едноставни зборови во една ваква емисија на една ваква убава телевизија. Понекогаш може еден збор да не сакајки да излезе и да ни текне и... Може би ќе се случи понатаму во емисијата. Интуицијата или дисциплината ви е поблизок пријател? Па, јас во суштина не сум интуицист. Иако им завидувам на оние кои имаат силна моќ на интуиција и на оние кои имаат моќ на индуктивно мислење. Јас сум дисциплиниран во она што е моја работа. Значи, кога работам професионално на некој проект, сум, веројатно сум така скроен и имам таква доблест, ако е тоа доблест, железна германска дисциплина, што не значи дека сум тако во тоа што се нарекува доколица. Mm-hmm. По односот со луѓето, таму каде што... Има мерак на луѓето да работат со вас или оваа железна дисциплина ги става у контракција? Па... Па нема, во професионалните односи не постои мерак. Јас мислам дека тука секој го гледа собствениот професионален интерес. Не треба да се размислува дали ми е мерак или не ми е мерак со некого да работам. Треба да се идејата околу која се обединуваат сите чинители креативни и технички, какви да се во еден процес, треба околу неа да се обединат и по оној план кој главешините на таа организација или институција или проект ќе го воспостават. Емоција, сочувство, разбирање? Да се... Емоција, не можам денес, не ми е добро, сочувство. Тоа е, мене не ми е близко. Не ми е близко и не само мене, сите луѓе што се занимаваат со филми, со таква слична работа, мораат да ги напуштат тие емоции од тој тип. Страшно е тоа или? Тоа е прекрасно. Прекрасно е? Апсолутно. Тогаш знаеш што сакаш? Не мислам на тоа. Тоа значи дека целта ги оправдува средствата. Не е сурово, да достигне... Па е сурово. Филмскиот бизнес, целата технологија на производство на филм е преземена од воената. Од воената технологија, практично, на организација. На нештата. Така што тоа мора да биде така, тоа не е за тоа што некој така му текнал или така сака, тоа мора да биде така за да се успее. А вие сте таков или таков станавте? Не знам ја каков сум. Јас едноставно функционирам во
Па не видовте. Оно што најмногу сакам да го работам, бидејќи кога нешто многу сакаш да работиш, тоа те влече и тоа ти е се во животот. Тогаш правилата, оние што се пишани и непишани, се прифаќаат. И нема тука простор дали сакам вака или онака. И се исплати ова све финансиски? Па јас од ова живеам, а живеам скромно. Што значи тоа да се исплати финансиски? Не знам, целта парите ги се... правила средствата. Па, да, но целта не се парите, парите се само последица. Некогаш доаѓаат, некогаш си одат од нас. Такви се тие. Кога ве боли глава, Игор, ќе барате мислата која што боли или ќе се напиете апче одма? Веднаш ќе се напијам апче. Кафетин помага доста. Аспиринчиња исто. Мислам дека се добра варијанта ако... А да, вие рековте не се бавите со себе си, ниту со мислите што болат? Ни најмалку. А поради што најчесто ве боли глава? Па, кога? Може би од цигари. Таа лоша навика се уште е нешто што ме оптоварува и не можам да се ослободам од неа. И стрес, нервоза, веројатно некоја непреспана ноќ, многу работа или така нешто. Совпадни се вашето внатре и вашето надворот и однадвор? Делувате прилично смирено, спокојно, лежерно. Така сте и однатре? Па верувам дека е така, да. Верувам дека е така. Вика, останете близко до онија кои што се смеат, кои што раскажуваат приказни, кои што се радуваат, му се радуваат на животот и чии очи блескаат од радост. Имате вакви луѓе околу себе или се разбира? Вие нешто друго гледате? Се разбира, како не. Како не, но може би тоа се луѓе кои само за мене го прават тоа. Или само јас така ги доживам, затоа што јас сметам дека секој си има свој начин на гледање на светот, па и на личностите кои го обкружуваат, може би некои луѓе кои за некои други се лоши. Како за вас мислите? Свесно, сакајќи да ве направат среќен, ви го прават ова чувство не, на... Ни најмалку не го мислам тоа, току мислам дека секој од нас има своја позиција на гледање на нештата. Убавото не е подеднакво за сите. Ни среќата не е подеднакво за сите? Се разбира и за жал, среќата е... вистината во поговорката дека една мајка мора да плаче за друга да се радува, како стареам се, ми изгледа се по-точно и веродостојно. Сега плачете или се радуват? Во овој момент ниту плачам, ниту се радувам. Не во овој момент, во периодов. Па јас во периодов завршив еден проект и сега полека собирам сили да се вклучам во нешто ново, во едно ново патешествие што се нарекува играм филм. И, значи тоа е радување, не е плачење, тоа е. Се разбира дека сум апсолутно среќен и радосен. А среќата е, не знам, должност, привилегија, момент, создавателство, состојба на ума што. Не знам, поставувате комплексно прашање на кое многу филозофски умови не успеале да дадат одговор, тешко дека јас ќе ви го давам. Навистина не знам што е тоа среќа, не би можел да ја дефинирам. Знам дека има моменти во животот кога се чувствувам среќен. Се чувствувате филозофски исто така? Не, не малку. Не? Не, бидејќи не знам што значи тоа да се чувствува човек филозофски. Што би значило тоа? Еве патот по кој што... Ако мислите на мудрост, дали се чувствува мудар, не би можел тоа за себе да го кажам. Имам чувство сега дека филозофираме малко овие. Да, малку. 30 на секунди. Претирав. Може би. Но ми се случило на пазар, одите ли на пазар? Одам, да, одам, како не. Како ви е моабетот со пазарджиите? Многу добро. Те ценката се... Не, никогаш не се ценкам, но ако некој се обиде да ми подметне нешто што мислам дека... Тешко нема? Нема му влезете виже на тезга? Не, ќе ги оставам работите, ќе си заминам, па кога ќе дојам следниот пат, тој веќе ја знае лекцијата. А баш знаете онака се натоварите со кисипа? Не. Точно знаете што треба? Три јаболка, два компира? Па не сум ни до толку европски расположен кога пазарам. Не, едноставно ме привлекуваат боите и може би мирисот и идејата за тоа што би требало да се јаде денес или утре. А патот по кој што сте решиле, по кој што си одите, имате чувство дека го одите со една фина леснотија, елегантно, или можете да кажете дека понекогаш имате и не знам движења кои што имаат страв во себе, агресија, ароганција?
да се занимаваш со уметност не е лесен пат, тоа е трновит пат. Не случајно мајките се плашат, барем порано беше така, се плашаа детето да не им забега по уметност. Mm-hmm. Повеќе сакаа нивните деца да станат доктори, правници, економисти или... Нешто што е демек професија, да, медицина, лекари. Беше популарно тоа електро или машински факултет. А да се биде уметник е соочување со одредени амбиции кои и вредности, односно нивоа, некои парадигми кои навистина е тешко да се достигнат. Тие се можне далеко, како што и совршенството е далечно, тоа е веќе... Вие натаму сте далеко тргнате? Далеко и за... Не, јас, натаму е тргната и... Секој мало девојче кој почнува да свири пијано или да игра балет, mm-hmm. или секој дете кој покажува талент за цртање, а вели дека тоа би сакал да биде во животот. Тоа што тргнува по тој пат, бидејќи друг пат и не постои. Ама имате сила, физичка, се разбира капацитет? Дека, се разбира дека... Без оглед на сопки не може да одиш ти на Оскарова, нали, а вака, сега ќе кажам ова. Добро, тоа е дел од животот на секој човек што се занимава со нешто што е обштествено значено и што има врска со уметност. Лесно го примивте, дури и ова. Ни дома малце не се насекиравте, оти јавно не покажавте. Тука не постоеше простор за секирација, зашто јас би требало да се секирам? Јас моето го направив. Значи јас, не само јас, сите останати автори во филмот, продукцијата, продуцентот на филмот, актерите, ние завршивме нашата работа, ја спакувавме во лимени кути и ја предадовме на киносалите, тука нашето заврши, сето остана, тоа е само игра. Ми се чини дека преска почнавте да ми зборувате за тоа што правите сега, ма ве прекинав. Па не би важно. Не би било тоа нешто што во овој момент би можело лесно да се објасни и дефинира. Тоа се зачетоци на еден нов проект. Нов филм? Се разбира дека е тоа филм. И јас нешто објавив на една пресконференција на фестивалот Браќа Манаки. И тоа е проект кој се надевам дека наборгу ќе влезе во продукција. Игор, плачете вие некогаш или потиснувате? Па не ми се случило многу одамна. Од дете? Да, мислам да. А велите, луѓето се лоши, злобни, не знам, не сум го рекол јас тоа. Прашувам. Или велите луѓево сме вакви, такви, никакви, онакви? Јас во тоа во кое веруваме дека не постојат ни добри и лоши луѓе, ниту пак постојат позитивни и негативни личности и се обидувам, а последниот филм е доказ за тоа да не го следам тоа што е воспоставено во веќе 2000 години од поетиката на Аристотел па до ден денешен, дека мора да постои антагонизам помеѓу ликовите за да постои приказна. Иако на тоа се заснови Библијата и сите митови кои ги познаваме и најголемиот дел од приказните што ни ги читаа како деца, покрај Црвенка па и незината баба мораше да постои волкот. Но јас се обидувам да не размислувам така и сметам дека од тие причини ми е близок, може би Сартер или Ками, дека сите ние сме едноставни луѓе кои го живеат својот живот, кој има почеток и крај. И сите ние сме подеднакво позитивни и негативни, некои ќе исполат нешто страшно, па ќе го минат животот во затвор. Некои други сосема неправедно ќе бидат доведени на пиедестал и ќе бидат славни и богати, но и тие ќе го завршат својот живот и на крајот сите во хоризонтала ќе бидеме еднакви. Не е фер? Апсолутно е фер, таков е светот. Светот не го измисливме ние, ниту пак сметам дека постојат некои кои креираат обштество. Така треба да биде. Па тоа е, ние тука сме се нашле, минуваме ни се во ова и одиме понатаму. Игор, ако се продава љубов, спокојство, мир, храброст, искреност, честност, одважност, што би си купиле вие? Мислам дека не би трошил пари на такви работи. Аз парите би ги потрошил на нешто многу посериозно од сето ова што вие го набројавте. Може би купил нешто со многу повеќе коњи од тоа што можам да се го дозволам сега. Ако треба да се престорите во некаква природна појава, освен ако и ова не е чудно прашање, што би биле? Магла, веројатно.
Магла? Магла, да, магла. За никој да не може да се движи? Па не, веќе не знам. За сите се четири. Ме прашавте, одговорот беше искрен. Добро, ама сакам да знам па зошто. Магла. Па не знам. Што ве асоцираш? Што ви какви чувства? Сте гледале вие филмот Магла? Да. Ој па ето да речеме, можеби од таму ми дојде оваа инспирација. А ликот Цртаните, кој најдобро би го одиграле? Густав, сигурно. Има често пати во животот се чувствувам прилично Густав. Ќе инсистирам уште со ова прашање. Ако речеме дека има 4 кардинални доблести. Љубов, самоувереност, елеганција и пријателство. Кај сте најсилен, а кај најтонок? Па, не знам, искрено. Искрено не знам. Тешко е за себе да кажам дека сум елегантен, бидејќи така не се чувствувам. Самоуверен? Па, мислам дека сум доволно самоуверен колку што ми е потребно за да пробуткам понатаму. Со пријателствата сум прилично окей, тука неам. И љубовта остана уште? За љубовта се подразбира. Таа е насигуваш на најпрвото место. На пиедесталот. Па барам зборот, имам уште 2 минути. Па, нема да излезе. Тоа ни... На престолот. Во животот немаме ништо друго освен љубов. Ева го зборот. Го имате. Некој се нервира од редица на каса, друг од реклами настреде филм. Некому му пречи гласно смеење. Друг кога деца плачат. Некој не поднесува на гости да оди. Друг не сака рано станување. И уште еден куп ситни и небетни работи, ама знаат да заголицаат по нерви. Ем ви реков да си подготвите дома приказно за не сакам, не сакам, не сакам. Не, сега ова слушнав, не сакам деца кога плачат, ја стварно не сакам во авион, например, или во амбуланта, кога вриштат деца и кога плачат. И сум забележал дека на плажа посебно. Ке видите дека луѓе што се дојдени од нордиски земји или од Германија, нивните деца баш и не плачат како што плачат нашите. Или оние деца во Шпанија или во Грција, тоа се размазени медитерански менталитети. Ете тоа, например, стварно не го сакам. Ај, уште 3-4 работи, шо ве избезумува. Па не сакам кога некој низ парк се вози со веспа, а дури и со кола има такви фраери што возат, тоа не го сакам. Не сакам луѓе што возат по тротоар. Ха, што не сакам? Не го сакам загадувањето во градов е тоа нешто што стварно ми смета и не можам да го никако засакам. Ај желбите табиет. Еден сака да го знае планот за денот, друг пак како ќе се отвори денот, така. Некој сака сите сметки да му се средени во кутија, друг пак сака некој друг да води сметка за ова. Некому му е важно и ужива во убава колекција вина. Друг за пенкала има страст, некој за книги, друг за музика, трет за филм. Секој со својот табиет. Табиетот на тема желби? Што сакам е прашањето. Сакам прецизни механизми, добри машини сакам. Се загледувам во мотор, например, која во некој салон за автомобили случајно ќе поминам или кога некој има отворена некоја хауба, сакам да гледам како изгледа, како се поврзани сите работи. Часовници многу сакам без разлика на цената. Затоа што постојат и скапи часовници и ефтини, мене сите ми се забавни. Верувам дека е тоа најголемото достигнување на човештвото, многу да се создаде часовник, значи нешто што го мери времето, а вие го носите на рака. При тоа не, во него не се ставаат батерии или други механизми за напојување, а тоа е прецизен. Тоа е неверојатно достигнување и тоа е нешто што стварно ме фасцинира. Би сакале да сте часовник? Не би сакал да сум часовничар, само ја немав таа среќа од некого тоа да го наследам или некој да ме упати на тоа. Но на вистина, ако нешто би сакал да работам, сум... Што би сакал, например, да бидам? Часовничар би една професија идеална за мене. Иако може би ќе ме прогласат за трапав и недоволно... Па да, таму има многу ситни. Мирен, да, да, да. Па да, баш гледав дека во едно село Шафхауза, таму луѓето седат, овие што работат, не работат дури ни на маса, току седат во круг, на колена и така работат за да добијат што поголема стабилност во изработка на тие прецизни делчиња што го сочинуваат тој фантастичен механизм. Сакам дека ми бевте во тоа сум јас во оваа полуфилозофска, но исклучително прецизна приказна која што ми ја раскажавте. Не сум ве слушала друг под вака. Ви благодарам што те јас многу ви благодарам. Драго ми беше.
Ça, je l'aurais jamais cru.